не снимаше, не снимаше. Денеска решив сам да го правам. Добро вечер, и е, па не мислев да го речам, почитувани дами и господа, драги YouTube следачи, пошто по телевизии не немат. Ќе си правиме денеска муабет, ќе си се дружиме, ќе си се дружиме. Ако ќе, нема да речам ниту од свај, пошто сум сам, ама ако ќе дојде господин Тодоровски, ќе речеме заедно. Е, па, заедно сме. А сега ме остава тоа во ќошот да си гори два кова се, ама ако не е проблем. Никако. Продолжи сега. Продолжувам сега. За денеска. А, одма јас така или не? Абе, кој ќе заглавиш, болело, а? Болело така. Не сакав од поштовање, море, не сакав да почнам без тебе. Одма, ојдов од поштовање. Камера да му уклучам, он дека одма го зеде етерот, овие младиве такви се, мислам, млади. Поминало. Братуче, многу младолико ми изгледаш. Која е тајната на вашиот успех, би рекол? Ајде, одма почвиме, нема заебанција. Мрсна ми е кожава. Да имаше коса, мрсна ќе беше? Секако. Оу, оу, бегај да не се враќаме таму. Гледај, море, ја. Ама види сега, имам слушнато. Јас го зезам за косава, ти тек вид. А? И имам слушнато. Поздрави Македонија. Дека ако, е, сега одма, ако беше, на пример, од СДС, ќе направеше и вака, и да речеш северна. Не разбираш? Бр. Да, добро. Што сакав да речам сега? Не знам што сакаше, повели. Не, имам слушнато, мислам, јас си се тешам со тоа, дека на тие што им е мрсна кожата, Добро. Демек, нели, цело време имат по некакво подмачкување и кој ќе остарам. Да бе, синки, нема, чек, чек, чек. Двотактен мотор е, пента е, кој ќе остарам, нема да имам толку брчки, а ти ако имаш сува. Ова вифиво. Цело време со вифи ќе си биш. Јас не, А, зато гледам оние на Инстаграм цуцине со товат на масно и ќе се мачкет целите вака пред да се сликет и сабајле кој ќе станит, прво ги ваѓат оние крстајчиња на вака напред. Заш немој да направи. Пошто полно е ова со товат на мас и ти теквито на пример, порано така беше Кристал маргарин, не Кристал, Добро јутро маргарин. Јутро. И капачено, ако беше маргаринот ко подистечен на капачено, и кој ќе го отвориш, не пред вака, туку пред. Ти текви ти има дилеј, она малце вака пред. Да го домачкат. Ево, тие што се, ова Абе, за тие од 80-тите. Зашто тиквички не е? Зашто крастајца? Не знам која е тајната, Е, па, не мора да знам, викниме мора некоја инфлуенсерка ни објасни. Зашто ќе ти речит, ово е најважнije, дакле, хидратација. А? Или дехидратација. Дехидратација е со сол се пред тоа. Кога ќе ти речет, сол во очите немаш, ти мене море ќе ми кажеш, виж, ти сол во очите немаш. Што значи тоа? Ај објасни, ево, според тебе, сол во очите немаш. Да си купиш, демек толку си сиромав, Не, демек толку си неспособен, неинформиран, без искуство, ти море сол во очите немаш, мене најде да ми кажеш, виж. Зашо оние, на пример, во Ману што се, прво му мерет количина на сол во око, и ако е доволно... Ако има, она, како бигор, ако има фатено, спремен е. Да, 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 да. Има уште едно за со сол. Да. Ако сакаш да запознаеш некого, треба со него 3 кила сол да изеш. Јас имам еден другар. Значи, треба да имаш висок притисок за да ти е некој другар. Треба аортава да ти збесни внатре, вака. Во два месеци. За вадење, вака прави. Во месец дена кило сол ги јајт. Значи, за 3 месеци побратими мој те се направи. Ќе седниш со некој батулец така и ќе му речеш, кај си бе? Шо ти ми се слуши, шо? Очо те поштовам. Очо те поштовам, еј. Ти сол во очите немаш, мене ќе ми правиш. Ако си излигајте и ако јајте заедно, можеш да му макнеш со леп. Ми немам сол, демек да му речеш во и кај тебе да ставиш. Знаеш од кај тргна муабетов, за да не ни речет после не памтите, ги шалтате темиве. Да, да, да. Ги шалтаме темиве, сега ќе ви кажам зошто. Шо е поентата на цела оваа работа? Ги шалтаме темите во подкастов, заш ние го правиме подкастов. Пример, ти ако го правеше, може и нема да ги шалташе. Сигурно. Ама дека ние го правиме, зато ги шалтаме ова. Ти текви, има некоја логика таква. Има секако. Ам сега ако е една тема, Муабетов тргна од тоа дека мрсна ти била кожата и дека ако ти е мрсна кожата, кој ќе си повозрасен, вечен ќе сум, вечен ќе сум. Ќе си како во мавзолеј. Да. О, на пример, во обликов на мене може Адам да го направи. Братучед Клеопатра ќе го викам. Адам. Заш Клеопатра? Па, не знам, не се капам млеко. Е, па, таја се хидратирала, мислам, или ја хидратирале, не знам како е правилно да се изразит. Со сирење, значи, со козјо кисело млеко. Со козјо кисело млеко, таму мачкана. Ти си мислиш, сега ќе и влезам. О, мирисот на од мошус, парфем мошус, знаеш од што се прави? Не. Од ташаци од тој мошусот. Ајде. Се прави еден од нај, демек, тие парфемите што се Да. Се земе ташаци, тоа е некоја основна рецепта на интернет што може да е. Се зема 2 кила ташаци и мораш како оние, да, оние топчиња на што се знаеш за медитирање. Да, да. Е, замисли вака во рачево ташаци да имаш од тој мошусот и да правиш мам, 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 мам. Е, кој ќе ти скапне рачево, тоа е точен момент од што ќе ти е скапнато со точна сила. Ќе ги исцедиш и така се прави. И помада, помада. Зашо ако му направиш да се измачкаш со нив, тоа е да, форава. И ако му направиш ептен вака јако, може да и прсниш. Ќе ги прсниш, ќе ти рокнат в соба и ќе се мошусош цаш. Ај речи мошусош цаш. Од шо е? Од шо е? Нов збор за тестирање колку си пијане ова. Мосушо, не, мошусос. Еј, ај челендж. Мошус, мошусосан. Од мошусосан. Од мошус? Да. Мошус, да си мошусосан. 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 Еј, ова ќе, ако не го превземи Министерство за внатрешни работи, ова ќе биде, знаеш, кога ќе си пијан, како ти викет, ај, ак сакаш, молим те. Кога ќе не признаваш, ќе ти речи, ти излези од колава. Види го како влажен поглед има, молим те, према камерата, ле, ле. Кај е камераманот сега од ова заплаче, братучет. Е, ова е 10-та епизода, Нитро Цвај. Замисли, еј, ќе ти речи Цајканов, имате конзумиран алкохол? Нормално. Тој во морж претворен, вака. Имате конзумиран алкохол? Што значи тоа? Малку. Да, да. Да, превод долу ќе имат на она. Кај регистрација на таблици не превод ќе оди. Да, малку. На радионо. И тој Цајка му вика, "Добро вечер, господине, овој." Долу, "Добро вечер." Или онај од храна и вино ќе го синхронизират. Тоа е уш појако. Со десна Значи, рака. Валентин. Ја ќе му речи, "Имате конзумиран алкохол?" Малку конзумирав. Алкохол во, не знам, шише за конзумирање алкохол. Зашто е така? И овој ќе му речи на крај, "Ај, молим те, место излези надвор или место дувај", ќе му речи, "Ај, молим те, речи на брзина, мосушосан." Не. Мошусосан. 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 Шо си, бре, таков мошусосан? Каков да ти врати? Одма ќе отрезнит. Во моментот ќе отрезнит одма. И ќе му се хидратират. Жата да се навратиме на муабетот. А, јакичко. Добро. Се согласуваш Да, или да. не? Ако не се согласуваш, Одма се согласувам. ќе го отстранам овој сегмент Никако. од 10-тата епизода на овој фамозен подкаст Нитро Цвај. И ќе одиме понатаму. Ти кажи, ево, ти се слушаш, пошто денеска ти си газда. Ти ја почна епизодава, Ау, ти си крив, шо? За коментариве, претходната одма ме фати в ќош, кој коментирал, шо коментирал. А, извини, На девета, извини. А, Сомун, не, не. Сомун беше од претходната дому. Се викам, шо реков вака? Не, не, гледај, имаше еден сочен коментар, ајде, ајде. Кажи си. Јас искрено не знаев неверницава твоја како ќе реагира. Ќе ископам очите, рече. Ха-ха, рече. Никако. Имаше, а, поздрав до братучедо, со кишчиња, со се, одма се гледа дека од Битола. И јас нормално и напишав во коментар, фала што поштуваш 50% дека. Ама не, јас оти тој ја знае формулата од овај, како се викаше, јас веќе ни име, ниту Бернули. Е, Бернулиевата формула. Равенка, да. Ја знае, добро, испоштова. И на девета епизода, мислам, ќе кажам зошто, прв, мислам, јас стегнав прв дислајк, пошто го постират од кај него. Знаеш што сакав да видам, озбилно? Сакав да видам, тоа е еден, имате многу вицој на тоа, еден кој ќе се согласит и сите кои ќе одат за тоа. Ако ош со глатав ѕид, не зборувам дека ако стегнеш дислајк на Нитро Цвај, ош со глатав ѕид. Не, нема да го навредам тој што стегнал дислајк. Многу коректен си. Многу. Па секако. Многу си ама коректен, некој, браво. На пример, кој ќе буле негде гледа сите, кој ќе рече, мене не ми се свиѓат. И сите почвет. И мене, и мене, и мене. Како во градинка. На никој не му се свиѓа, зашто еден рекол. Па зато прво речи ми се свиѓат, море. И после си го повлеков дислајков и само остана. Како се осеќаш? Ти, драг следачу на... Абе, ќе го земиш, море, од мало. Ќе го изртиш, ќе му даеш па ова саксија во животов. Мислам, не дека си цвеќе, ти не си цвеќе, ти си шума. Кактус. А, ти си шума, бе, братучет. Ти и на крај, вакви муабети ќе ти прави. Ќе речи, ами, што знам, јас намерно не го шерам, пак не да го избришиме, нека не постои. Не, саш се рокниме сега, чисто да видиме како е. В петица барем, ако ништо друго. Оди земи од родител-старател, претрчај донде онака, земи една чешка зброевка, еве, не мора да е кузни, шо велите? Се рокниме со братучедов. Се некои што се тролаат и си викаат, "Помо така, заш глупи сте." Сигурно. Леле. Ако, ама нека си имате и такви, море. Не, сакавме и таа публика да ја испоштоваме. Социјален експеримент. Шо ако си ти во делот, Тодоровски, утре ти некој нешто рече ти и си ти во делот социјален експеримент? Како ќе се осетиш? Јас веќе сум дел од социјален експеримент. Например? И тој експеримент се вика во заграда нашата држава. Веќе 38 цели години, братучет, сум социјален експеримент. Нечи. Фала Богу што не сум засега социјален случај. Ама никогаш не е касно, одиме понатака. Не. Кој што гледаме работите во нашата, нели, држава се менуват за викенд. Преако. Што дозна ти викендов? Дознав дека се сменале некои работи во земјава. Да, да, раткапни се сменаја сегде. Дека Симба се откажа. Клипче ќе направам, спремам едно изненаđење, многу јако ќе ве бендиса. Добро. Да. Бев во Подгорица на фестивал Опуч, Андрија Дабановиќ, ја користам ова прилика да го хајпнам, shout out, што би се рекло, млади бе, брат, така викет, мора да пратиме. Да го поздравам, зашто е мил и сакан колега од Црна Гора и кој што не го знае да си го гледате на YouTube. Прејак фестивал ни направи и ултра добро се помина, братучет, и еве не повторно пак во етерот, нели. За четврток не можам да се пофалам за, мислам, да ги поканам фановите во Public Room, зашто е sold out. Но можам да ги поканам во МКЦ во недела, 7-ми, 11-ти, 20:30 часот. Билети на билетарницата на МКЦ или на купибилети.мк. Да, со господинот Никола Силич од соседна Србија, ќе си твориме. Кој што е за Скопје, повелете. Тоа беа рекламите, а сега продолжуваме. Недела? Недела. Недела. Недела, рековме, 7-ми 11-ти. Тоа за Скопје. А за Охрид, недела, почитуваните колеги Тино и Атанас ќе творат во Мистер Ај. Тоа се рекламите. Резервирајте со време. Ти шо праиш, шо ти се дешават? Ништо. Добро? Хербариум почнав да прам, заш сега е есен и немат свежи лисја и заш се ретки, зато сега решив. Правит хербариум само со зимзелени. Аха, јако е. Или инсектариум. Само со зимзелени. Кај е Милица? Стварно инсектариум прави. Ти излези, нек се стопли малце, нек се скина бе гнасо една. Не, имам чепнато јас. Едно милениче имавме, море. И донесов, што и донесов, бе, можев да не. Плашица за бели црви да направи. Плашица фактички за мува, знаеш дека е ко детска за црвчињата. Леле, абе, шо имаш стаено во водава што откачивме? Не знам, не е Бигор ова, брат. Нити Бигор, нити хлор е ова. Ова не е дека на кај Magic Potion. Не знам, имаат нешто од кај полните вода. Од на фармација. Во Зегин земаме некоја комбинација, таму ни мешат. Ој, тоа што ќе остане. А пој на акција што се. Шо пиете, тета? Ам диазепаме по рецепта. Немаме, види во корпата, одбери си шо сакаш, шо имат останато, зеј си. Може тоа е иднината на медицинава. Те болит пример колкот, ама се пукаш со, не знам. Да се хајпнеш нешто. Нешто појако, појма немам. За коленото. Значи, брат, на таа мака што ја имаш, пример, некој што ја имат, што не му посакуваме ние сега да ја имат таа мака. Секако. На таа мака, бе, брат, ти сега да земеш со маст да се намачкаш. Кое непоштовање е тоа на овој организам? Тој страдат внатре, кузниче не се дешав вие. Ти се разбираш поикрете. Уствари, ти од машини се разбираш, не од ткива. Не, машиниве не пијат вода. Зашто ќе имат вода в машина, ќе направат крк и толку. И замисли на таа мака ти да му речеш едно кремче да ми даевте. То вака ракава му паѓат, не му функционираат, готово, тоа едно кремче. А да ја земиш со хефталица да ја захефташ и нема да држи, со кремче. Не знам. Пример, бе, не мора да значи. Е, морам да ти се заблагодарам. Зашо? Многу битна работа, мислам вака, ми правиш во животов едно многу добро дело. Аплауз сите за братучед, за овој фамозен, ајде, ајде, ова е човекот кој што, ова е една личност, една еминентна појава. Еминентен тип на Homo sapiens, кој што без воопшто да се штеди, тој барем еднаш неделно ме извлекува, значи, мене бедниот, клетиот сопруг, не негов, на жена ми, за да не се, ме извлекува од домот мој и барем еден сат овдека ние може вака, ко на терапија, малце да си се олабаиме за ваше трајно задоволство. Да, не, знаеш, не си свесен која тензија ми ја прави. И то без да сакат и без да се трудит. Кој прво? Оваја мојава неверница. Аха, не е неверница, таја не ја викам, ти си ја викаш твојата. Ова што ја чекав по колине во претходниот подкаст и од што умрев од чекање, веќе смисла немаше. Морав да најдам друга варијанта и еве ја таа друга варијанта. Да. Знаеш, која тензија ми ја прави без да сакат, без воопшто да се трудит. Значи, ќе ги средиме после ручек, после не знам шо, ќе ги средиме пајнци, ова, она, ќе се измиет све. И ќе ми рече, ај, уживај, ти готвеше, јас ќе ги измијам ова, демек баланс во семејството. Сега тоа е модерно. Да. И во ред. И одам јас да здивнам и кој се вратам, брат, вака наредени се, чик, чик, чик. Ама знаеш како наредени? Ќе пуштам фотка за да виде, джими се. Аха. Знаеш како се наредени, на пример, долу најмалово, филџан, најдолу, над финџалов пајнче, над пајнче од три чаши и обратна е прогресијава. Не е вака, вака е, брат. И мува вака поминит, мува поминит од турбуленција, ќе направи дистрбенс и одма све ќе направи факат. И само поминувам и вака ми е. Не, не убаво. Ко да ми се стега душичево. А да ја прашаш со камење да ти направи нешто, може? Не, да... Не, нема да успее. Нема да е то. То демек во миењето на брзина. Ќе ме смири то. Ова е, брат, знаеш како е? Ти текви, имаше еден мит во Кина како ги мачеле, демек врзан на нешто таму, на некој кол и немат камшици, ДРБР, нешто бруталити, она да биде одма во моментот да те скинит. Не ко на Mortal Kombat finish him и ова го прави. Да. И готово, не. Туку му ставале глата да му стои вака и овде да му капвит капка на секој 3 секунди. Дали можеш да замислиш? Ти текви, например, да не можеш да заспиеш и во еден момент веќе почвиш овде шљајка ти се прави, да. Ти се прави место сапунче да си остаиш за совојцава. Мало она фонтанче. Овдека протести прават од ВМРО, се собират онде кај фонтана на, може и тако имат буџет и Александар Македонски јавачот на коњ ќе ти го стаат овде вака. Е така, тој тип на дистурбенс ми прави. Као со, све е со осмех. Не можеш да замериш. А сега ме замисли, чекај малце сега. На пример, да и речеш шо пра, шо, мислам, не и сега вака викам на подкастов дома, кај можам вака речам. Ама одма со пример, пајнца ќе ти фали, пример, да и речеш шо пра, ќе ти рече, шо бе, Златичко? Зошто, шо е работа? И то со она, знаеш кои ниски децибели? На комшија се пожалиш, нема да те верви, јас тебе ти кажувам зашто ти си од Лешани. Имаш искуство со вакви работи. Братуче, сериозно ти кажувам, еј, не си свесен кој дистурбенс, еј. Ама чекај се, и кој ќе поминеш покрај нив, ој како она, Ќе како поминувам покрај нив, одам внимателно и слушам нешто пред И бегаш. Имаат вибрација и викам, леле, човек. И знаеш што е најако? Не можеш ни да е легово, ова легово. Не можеш ни да го растуриш после. Знаеш, малце ако пипниш, све ќе си ебит мајката, еве ќе го речам отворено. Знаеш како те замислив дека поминвиш? Значи, слика ми се направи, ќе ја споделям. Во Скопје, летно време, вон коронава, мафни го се ова. Во автобус, пример, не знам, треба да се возиш на некоја подолга дистанца и некоја тетка. Возрасна. Добро. Со запотени близначки, кои ќе се истрзат вака од тебе, кои ќе се изжулит од тебе вака. Ти се држиш, стоиш. Има ли нешто подобро од тоа? Кој ќе, пардон, малце само, пардон. Костумчево, кој ќе ти вака, пример, да седиш, и не дај Боже, малце да е таа повисочка од тебе, или ти да си, пример, некој во растот. Мора да нешто, си. Или стомакот, леле, каков или пример долниов овде, браников, ти во растот си, вака се држиш на она одвај, вака во автобусон, да, и кој ќе закочит братов, сите тро ќе направат, еп, ти текви, и тогаш таја вака само низ фацулето вака ми ти помини. И ти справи се. А знаеш исто што е заебано? Сам да се самоубиеш. Дента, си трчал, си праел и во принцип се не можеш да И одма ти се дешава моментов да Братуче, да те просветлам пред јавноста. Не можеш да се самоубиеш ако не си сам, мислам, сам ако не го направиш тоа. Можеш? Мораш сам. Разбираш? Иначе не е то то. Другото се викат убиство, ако некој го направил. Така, јас за тебе. За не можеш да порачаш самоубиство. Мој самоубиство да си го извршиш. То ти е, услуга да си то ти е ко во Икеа да купиш нешто. Сам мораш дома си го составиш. Мислам, деправа е таја, ама ти мораш самиот. Е, така јас те замислив дека одиш покрај пајнцеви. Се трзаш од некого, од нешто замислено, ама одов, ходов е тој. Ти ме замисли. Кажи ми сега што да направам. Ја повикувам и јавноста да допринеси. Еве, почна ја да паѓа ствари. Еве, ќе паѓа там, опасно е. Опасно, страшно. Што може да... Ми текна, со крпче, може, ќе те остави? Вака само, зашто се скршит, нема знаеш што е внатре, а и како изолација нешто мислев за да не се слушни. Ништо, те гледам дека те боли стапот за мене. Сакаш да страдам, јако јас ти е. Јас мијам, знаеш како море вака, едно надедно, најмалото горе, сусам ако остане, го оставам горе. Миеш пајнци? Да. Признај. Да. Мора да се знае кој миет пајнци, море. Не е лешанска дисциплина. Дисциплина е ова, не е ко ќе имаат олимписки игри, кои ќе имаат во Лешани, значи то ќе биде главна дисциплина. Миење. Не беше некој пат сега со дрва сега. Не може, маре, мора малце понапредно да е. Жена во една дрва. Ти миеш. А, кај сте? Ево, со екипата од Охрид ќе се такмичиме во државното првенство во бришење пенџери во Драчево. О, како само звучи. Да можеш само со еден потек кона вака зен да биди. Ти текви со она пемперено, не знам како се вика. Да го исчистиш со лес со гумицана, степс, демек. Само да направиш. Судијава ти прави Пуште, време и во штоперица и ти мораш не со и тоа е за аматери. Ова треба би вака. И готово. Стаклово џам да биди. Се согласуваш? Да, да. Добро. Убаво е. И знаеш друго што ми текна, братучет? Ајде. Проблемов мој не го решивме, што не го решивме. Гледам дека ќе си се ова. Али добро, со добро е, окей, нема проблем. А, една мала, една мала, може прво, еден предлог? Никој не ме натера со сила. Не ми рече. Ама мислам дека имам решение. Ајде. Да најебиш некој од децава, да му речеш на синчево, оди чепни. Ова звучеше многу чудно што го рече сега. Зошто? Сакаш да го повторам? Да го наместиш. Ке, тоа веќе да. Се извинувам. Ама заш иначе другото како го рече, звучит малце како да е, неш. Да, да. Звучит како да сме Шведска, не Македонија. Не да го наместиш, сега, да го обвиниш. Како викаш ти, да го истасташ? Да го истасташ. Нема тастање, тастање после, одма то. Дојдеш да му речеш, сине, оди чепни онде на пањца на кај било негде, само вака чепни, стотче тато ќе ти дај. Не, преска што се деси. И после да го истасташ. Јас го фрлјам ѓубрето, јас го фрлјам ѓубрето, леле, ко тетки почнавме и на клупа, ко тетки на клупа, ко оние, знаеш, што име Ништо, мора да се наместиме во позиција. 750.000 години, Маре и Перса, со плетивото излезени пред зграда, име 750.000 години и сето време на планетава. И дур гледе турска серија паралелно со праење визитарски колач, преубо. Таман. Преубо и вака си прават муабети. Е, то ми беше. И слушај, преска го фрлјам ѓубрето, го кајам кесана и само внатре нешто напе клен, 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 клен. А? Изненадување имало внатре. А викам, се извинувам, о божице, нимфо, ти која што кога одиш небаре под звездите газиш, о водилке на мојот живот, русокоса нимфо, ти музо моја. Дан се скрши нешто и викам. Случајно? И са чекам. И оттаму пауза. Аха. Да, да, пауза понекогаш може да биде доказен материјал. Разбираш? Да не е нешто твое, така? Некого нешто, кога ќе прашаш некого нешто, пример, братучет, зеде вода, братучет, зеде вода, пауза. Значи, имаат нешто, ти тек, е, и јас така. Викам, дан се скрши некоја пањца случај. Не, некој. И рекол, дан се скрши нешто. Аха. И таа пауза. И чекам. И оттаму. Ама... И си ја пуштив. Give it to me, baby. Аха, аха, give it to me, baby. И? Аха, аха. И оттаму викат, ам, да. Малку. Една пањца се скрши. Чинија за тие што сте од литературното говорно подрачје. И само јас вака, а на кој начин, впрочем? Пауза. Е, гледаш? Леле, леле, леле. Многу детективски му влегвиш. Му влегвам, аналитички. Аналитички. О. А, батулец, нема. И што излезе нешто во? И ништо. Уствари тоа нема врска. Паднало, ама ти во улогава на... Немат ни извини. Немат ништо, одма ја пуштив. Немаш ни благодарам. Не знам текстот како одеше, да ми да, да ми за, немаш ни благодарам. Ја испеав шо? Се осети, она се осети криво, така? Заш сега кога ќе стигнеш дома во стиропор, секоја пањца посебно со креп трака она, облюбено. Се протегна небаре маче пред огниште и се сврте на другата страна. Е, тоа беше решението на овој конфликт. Тоа значи не ти должам никакво објаснување. Никола. Одиме понатаму, тоа е животот, сакав само да споделам. Не дека се жалам, не дека се фалам, сакав само да споделам. Се надевав дека братучедов ќе ми даде некој, не знам, совет ли, наречи го како сакаш, ама еве, гледам и него му е кеф шо овдека јас патиш. Гинам, патам. Ле. А, бе, ќе ти дојде и тебе мачето пред огниште. Ќе те видам тогаш, а јас во тие мигови о братучеду. Ама зато, да, Абе, знаеш јас како ќе се кефам тогаш, ќе бидам оптегнат вака, не, не. Ќе земам пунч во ракава и ќе бидам оптегнат на некоја сончева плажа, како смок надсрешна. Е така. Знаеш, смок надсрешна, кој ќе се оптегнит, кој ќе му е гајле дали идат глобално затоплување. Е така, јас ќе него му одговарат глобално во затоплување. Ќе те начекам. Не можеш да ме начекаш, знаеш зошто? Ќе ја бустам сега. Знаеш зошто? Тајни пораки ќе ја пуштам на неверницава твоја, идеи ќе ја давам. Јас ја сечам одма. Креативноста ќе ја вклучам на некое вишо, на тета ниво. Кој ќе речи, донеси две пањци, јас одма пластични имам. Абе, зета бранови мозочни вака ќе ја пуштам, за да ја бустам креативно. Да, дај, дај идеја. Ќе видиш еден ден. Дај, ти уште, да, и за тоа да ми се качи на глава. 10 епизоди ти давам фора. 10 епизоди ти давам фора, дека дека ќе ти се случи нешто такво. Сигурно. Ти не мора ти сега телепатски нејзе ја објасниш, зашто таа е посовршена од еден маж кој што тој може да биде едноставен. Љубави, ако тебе веќе ти се случуваат нешто така, само ти не си спремен да го Уште епизодава не е во етер пуштена, таа веќе е спремна, еве, ќе почне да ѕвони сега кај да. Не си спремен да го извадиш тоа пред јавноста, а ќе те чекам. Ќе те чекам, ќе видиш. Наместо да ме подучиш, да речеш, братучет, овде не чепкај, онде не чепкај. А, не. Ти одма Не. Не. Не смет на младите да му се кажува што да прават, молим те. Те замолувам. Да, не, пушти ги, нека се убијат. Е, па сега. Нека скинит колена, нека крши тоа, Братуче, старата кинеска поговорка нели велеше, искуството е како чешел, го добиваш кога веќе нема што да чешлаш. Рече Тодоровски и се шлапна од страна. По браници. По браници. О, бобо, јако, а? Знаеш што си мислев преска? Освен ти ако немаш нешто да додадеш. Знаеш што Имам, аха, добро, после Не бе, тебе, после тебе. Абе, после мене, додади шо? Сакам да си ставам еден збор во речников, ко му викнавне, да објаснам зошто. Добро. Сега подолго е малце. Ајде, објасни, Сакат малце ману пристап. Тоа е, Ајде, ману. Кога ќе направиш нешто, Ману, мислам се чао. ти што правиш. Сакаш да остане, така, да речеме, ќе остане снимка. Ќе остане Добро. добар муабет дека си добар стендап комичар. Ќе каже кога бевме таму ние. Тоа значи да го правиш за да остане. Добро. За да остане нешто и ти се гордееш со тоа. Е. Кеон кога го праја, нели прво беше некој О, дупки. мене ме тема. Не, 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 А, не, не, не. не, не. Ова е Фамилиарен озбилно. наш Седете. пријател кој што на жалост не е меѓу нас веќе, но од него ми остана една мудра мисла, викаше вака. Не е, значи, со не знам какви факултети, со какви дипломи, со не знам какви пичке мајчине, се извинувам, но имаше зад него, рече, Кеон кога менјаваја, оние порано не знам шо беше, како и да се викаше, калдармана. Гранитни камења, Е, whatever, така. не знам. Е, и викат, ни дојде, Николчо ме викаше. Николче, Николчо. Викат, ни рече тој за 3 месеци демек да го средиме, да ги ставиме бекатонкиве сега. Така, реконструкција на Кеов, не знам, па се сликаја со ова. И тој рече, јас, братон и сватон, не знам кој. О, екипа. Ми рекоја, Ја, тате и бате. Аха. За 3 месеци, вика, Николче, ко му викнавне ние за еден месец. Ао, ао те, ао те, ао одваму, ао таму. За еден месец, викат, го спастривне. И, кој ќе сакам нешто, на пример, ќе ми дојде така на душава и ќе си појдам, ќе застанам кај Кеон, а Кеон, како што знаеме, не е фонтана и не е од овде до онде, него се протегат од пристаниште до Од Кеон до крај на Кеон. Да, логично. И ќе речи, еве јас ова го направив. Те бенди свит. Добро. Стои за тоа. И тоа што рече, ко му викнавне, заглавив негде, така? Не, не заглави, те чекам да ми ја кажеш. Сега, зашто кој ќе, секогаш сега, вака е. сакам, да, Молим се те да обратно објаснам. почви со браче до Да све, знам. Да објаснам за честните гледачи на овој подкаст, дека секогаш кога ќе правиме муабет, јас знам дека таму кај тебе има точна детална слика, П повлекува Q, ова равенкава течит ко Кајрон на вестите. Цело време Добро се јутро, решаваат. мас. R по Z на квадрат еднакво на пи по ровс, Q по R еднакво на Z. Што е равенкава Да, ова, ја? да, да. Или П повлекува Q еднакво на Z. Сега го сконтам. Ме разбра сега, добро. Е, шукур. Е, знам дека таму во главава твоја има детална слика, но сакам да ти објаснам нешто. Во име на мир на планетава и добро разбирање. Мораш да ми кажеш што е тоа, заш иначе не можам. Ми рече, кому сакаш да додаш збор во речник. Во речников. Во речников на Кој македонскиот ќе направам јазик? нешто, не, во мојов речник не можам јас, А, не сум толку готово. способен јас доам да им речам во ману, Ама еј да си ми го стајте кому викнавне. Значи, кому викнавне? А. А, добро е, готово. Така. Ова значи ќе ја Ама користиме. види сега, види сега, само Да кому запишам. викнавне е еден муабет. Ама друго е, друго е, јас би ги прашал на пример политичариве. Добро. Зашо си ти на пример горд? Знам дека ќе застанет како Мис Стоун, вака и ќе речет: "Ние го направивме тоа, ние Не можам повеќе. Ко Мис Стоун политичари бе да се понашаја, море, ти знаеш што ќе бе, ќе цутеше, ќе ти беше мерак да ги слушаш. Како Мис Стоун од Горна Рача. Ти се чинит не Заев или Мицкоски, ти се чинит Неда Арнерич сега ти водит политичка кампања. Да го прашаш што направивте вие, за што сте? Сакам да има блаженство во ова општество. Кому викнавне на тие тендерите? Леле, леле, леле. Така. Како Чомоски ги викнит, зашто кој друг? Ќе ги викнит во емисија, ќе застане вака: "О, значи, сега да видиме, овај, ова е деветната емисија, отворено со, нели, со, и, овај, полете, објаснете ни, да, на пример, на кој начин, нели, финансиската маса и тендерската маса беше, овај, нели, распределена, на фин. Рече, еве да речеме вие." И тој што ќе рече? Па, многу едноставно. Кому викнавне? Пресметано се. Е, тоа е, братучет. Да. Вие на што му викнавте? Знаеш што? Да се надоврзам на муабетов. И јас се фасцинирам од, на пример, си одиш по улица и рандом, без ти воопшто да сакаш, кој ќе слушниш некоја рандом реплика, реченица, од некој што тука си поминвит или бдеет или не знам шо. И, ама, и да се заслушаш, ненормални работи се. На пример, еве, сега бев претходниот викенд, дакле, у Подгорици, на фестивалот, поминвам по една улица, по тротоар, таксиста, брат. Значи, во центар на Подгорица, застанат на телефонов, ногата на колце вака, знаеш, она застаната, Професионално. Ама се дерит на цел глас. Такси во отворено, паркирано, четири жмигавци уклучени и само прави таму нешто муабет со некој, појма немам што му беше, како ме. Ма, моли, шта? Шта? Ма јебем ти матер, пичка ти материна, нешто, разбираш, така едно сочни, 5 минута, она, Објаснење. Поубав третманот спа. Разбираш, од масажа, од, не знам, од шијацу Да се изопцуеш, масажа. Од бубрезиве да извадиш пцовки. И само што го затвори телефонот, кога се изнапцуја, кога рече: "Ма иди бре, утри лепе пичке, материне", и само што го исклучи, жена, дама некоја, со детенце, вика: "Изволите, такси." Би влегол во то такси ти? Јас да, ама дамава не знам дали ќе влези. Ам та веќе Јас сакам такви, затоа што господинов што го рече таксист, се деси накаса, гужва, вака да стое. А мене, на пример, тоа ми е ќејф кој ќе видам. Да имат гужва. Не, ти е имаше ќејф. Голема колона и влегвит еден од Си рече. Господава, го видов дека излегвит од такси и сега го прескокви цел ред и ој ти ние му викаме: "Господине, имаш ред назад, 20 души, не чекаме во 3 сабајле како чукнати, молим те, застани си на ред." И вака не исполи и она за ѕвонецов долу се истегна како што треба, знаеш? Дали промена на фацава имаше од кој се истегна долу? Дали ја повлече ролетната нешто? Одма, одма, демек, вие и застана тука. Демек, прво го намести, овој, како се викат, Клопотарецов долу, едниов, знаеш, го завлече сега. О, бо, бо. И мене одма ми доби, ми даде, мислам, Триподов од катастар го стокми овај. Во фокус одма реков, добро, ова ќе уствари биде. Тој така фокусират, бе, бате. Да. Прво те гледаат вака матно и како што го тегнит овај Леополд. Сомунов. Како што го тегнит вака од она, знаеш, само оп, фокус. Па да. После малце ќе вратит назад, знаеш, блендава дур да се погоди. Бараше не знам какви цигари, можда само во Куба ги има тие и касиеркава, ај сега прифаќаш, сега готово, гледаш дека не можеш да се разбереш, пошто само тој се брзат. Таму викаат нема такви. И какви има? Еве да ти понудам тие, да ви, не, да ви, таа му персираше, вика, да ви понудам од овие. Не сакам тие, други имаше. Не, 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 не сакам ни такви. А, овие има и застане и само, ама за да го слушне сите. Не бе, реков, јас требаше на бензиска да си одам у печко. Ле, Почна пцует и јас од како што имаше во колонава, петти, шести на ред и само ја кренав глава и она педерски, само вика: "Абе, баја државава!" И се повлеков назад и тој се сврти. И тој се врти да види кој гледа, разбираш? Љут, шта ма настана. И полека почнуваат еден по друг да се смее. И јас пак седам, сега со мојава висина не можев баш да се скријам, ама пробав, вака си стоја. И тој: "Не бе, реков, јас требаше на бензинска да си застане, вака, настане." И јас пак викам: "И држава, и се ебаја, и се у пичку ма." И пак глава. Бесна, јакната е вратата и се замина. После тоа имало аплауз од Кој што си вака, ко рчпал на она во редов, можам да замислам, имаш барано долу во оние, никогаш што некој нема да купит најдолу што се. Ресани, ама радиоактивни, она, вратени бели. Од Чернобил, од некаде стојат. Чернобил's finest нешто. Нешто. Најдоброто од не. Ресен на времето што му праќале таму дар, помош, не знам што, и ги вратиле, е тие најдолу во супермаркетот се. Таму? Никој нема да Таму купи. Вака, о, Уствари, педерската стаени се Викам, да, за да. против глувци фактички нешто. Е, таму Обожавам таков некој кој ќе влези, да така да му се, она, да му се насерам на неговово брзање, зашто тој само се брзат во моментов. Јас не знам како не се И заангажираат. кој излегви надвор си, е истото да и рече некој: "Повелете такси, еве." Да, да, да. Е, а ќе го направи Гледај сега, не знам како не се заангажираат. Заш во маркетов не вози тој? Владата, општеството, не знам, папата нека дојдит, нека го решит. Човеков море можеше на бензинска да си купи цигарите. Кој ќе му ги врати тие изгубени, не знам, Абе, да те прашам нешто. 13,7 минути кои што можеше да ги искористи. Е, ама куцат кај него, батулец. Да напиши. Куцат кај него. 13 минути тоа пута 5, 750, 2 по 5, 5 и 25, 3 по 3, 47. Да те прашам. Ајде. На радио ти слушна дека ко дојде во Македонија од Подгорица, првата вест што ја слушна беше дека Не, нашиот првата вест што ја слушнав е дека времето ќе биде сончево и тивко. А, добро, надежно, значи. Сега да не шпекулираме. Еден Сончево разбрав субјект. Зошто, ама зошто тивко не, ден денес не можам да разберам. Зошто, како мој, ај сончево ќе, ама зошто тивко? Имаш видено тивко време? Ам да нема ветар, претпоставувам. А демек, ветарон е Ам не бе, можда тие знае дека комшиве твои нема се Аца тука. Лука се ветарон, па сега пробвит ново звучение? Можда. Или Треба да се прашат. Да не нагаѓаме, аха. Не знам, не знам. Сончево и тивко. Сакам да те прашам, на пример, Било пошто некогаш сончево и гласно? Не знам. Значи, времето ќе биде сончево и гласно. До 50 Значи, ако не било никогаш сончево и гласно, нема потреба да речиш сончево и тивко. Демек, тоа го велиме, заш ние до таа мера се потрудивме, прво откривме дека ќе биде сончево, а после не застанавме тука, не, не. Продолживме, дупла смена имаше таму во Завод за хидрометеорологија и тие открија дека ќе биде не само сончево, туку и тивко. Тивко. Ама тоа може да го додават само за да не речат, еј, денеска ќе биде сончево и да не е глупо. Кој Да, некој кој ќе ти рече, ко до неискажани. Здравје и бериќет. Так ти рече некој само здравје, ти ќе му рече, абе, бериќет, море. А, Будала да, си? Да, што ќе правиме без ова? Без бериќет. Ам изгледа и за ова. Денеска ќе биде сончево, а тивко? Тоа изгледа е, Така? изгледа е кој ќе му речиш на некој како си и кој ќе речи убо. И некако Ко недокажано. Убо, ама ко некако џабе убаво. Ко да го имаш прашано како? А затоа изгледа. Не ми беше јасно, сега гледаш друго е кој ќе прашаш некој по она. Што е, што се ту сам разбира ја, од тие ту сам ја, работи, ти браво, само бе, братуче, цар си. Питај. Значи, на пример, јас си фантазирав, си викав како би било времево да бидит сончево и гласно, демек она. Се будиш сабајле, петелов да се чудит. Земјотрес. Може да е сончево и да има земјотрес. Мојт. Мојт, ете. Може да е, ако слушниш сончево и гласно, Ама не подмаса. е времево, брат, нетивко, тогаш е зградава нетивка или плехонот, не знам. Не, планетава тогаш. Ама Добро, гледај ај сега. сега епицентаров, ај да не го тупиме, да, епицентаров ако е он дека во близина Сончево и кај тебе. времето ќе биде сончево и И гласно. гласно. Да, или ќе биде проклето и тивко. Ако го За лошо време како можда ќе некој речеш. не го имат остаено да рече денеска Кој ќе е убо, е сончево и тивко. Ако ќе е клето време, времето ќе биде со дозначителна До значителна облачност, со повремени врнежи, повремени врнежи на дожд, снег, лапајца, евентуално град и три лепе пичке, мајчине, во повисоките места. Разбираш, гледај се. Вервиш на временска прогноза? Не. Не вервиш? Вервам на Колков. Е, тоа сакав да речам. Јас денеска има и со оние проценти некои почнаа. На кичма. Денеска има шанса од 43,0025% да има појава на грмежи и демек толку е прецизна апаратурава и громов да паднит кај брат му, кај брачет му од Коле. До Меѓана. Да. Кај тебе не. Не, да, одма тука, пошо е. Ако беше 73%, може ти кај тебе да рокнит. Да. Да, да напред кај тебе само. Не да удри, да префрли, колку само да те сецни, знаеш дека и ти си дел од времево. Да, заш временска прогноза секогаш ко за тебе ја правиме. Да. Ова ти е она custom made, разбираш? Абе, кој ќе те завие? Да, и на пример ќе ти речите можноста да, нели, има грмежи во попладневните часови, да се разбереме. Громов одмарат, не, прва смена е громов. 37%. Да, од 7 до 3 одмарат громов. Ти гледаш нешто подома вака обтегнат, разбираш, пивце, мивце, нешто што било и само ќе направи. Одма знаеш дека е 4 сатот, така? Викаш колку е попладневните, добро, логика. Ама 37% ова некако ми беше ко за 24%. Нешто не ми е, многу некако статистикава ми е. Ајде дај ми една прогноза за утре. Повели. Без да гледаме апликација, без Не, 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 без ништо. Времето ќе би Времето. Почитувани дами и господа, во текот на утрешниот ден времето ќе биде облачно со повремени врнежи на град и течење на цевката в подрум. Предпладне. А не и во попладневните часови. Ево. Значи, температурите ќе се движат од до. Да, да, да. Значи, сега вие видете да оставиме малце мистерија. Да, да, мистерија. А, значи, сите што немате подрум сте спасени. Тоа најако е. Брат, некој што не садел нешто бавчи, не знам шо. Знаеш, сите некако се разочарве, демек, е, неке е убо времето и одма. Е, сингир да беше убо, што ќе правеше, бе? Не, еве што ќе правеше, што планираше да правиш, па не ти што свадба на отворено имаше закажано од пред 6 месеци, таја се спремаше на јубај, од фустан и го донесоја, од AliExpress и го пуштија директно да ја стигнит дома. Тој се спремаше, лаковаше кондури, со автолак ги помина за да бидат преубај и на крај, шо? Времето не му се погоди. Не, брат, седиш дома, ќе излезиш до в град, до центар, до ДРБР, кафе ќе пи. Времето не ќе го. Е, сингир утре не ќе го направиш исто. Кој ќе најаве дождој, јас имам една слика, сигурно е погрешна, слика имам во глава, а ќе рече, на пример, утре ќе врнит, од овие по инстаграмиве шо се, чека да заврни, за да застане на пенџере, демек со шеширче на онај француски некој мод, демек, чаша вино книга. И да. И си викам, прочитав еден факт Коелho дека 1995 година во Македонија, источниот дел од Македонија, имало суша 205 дена. Зато немаме. Јас си реков, леле, овие остана неписмени. Е, па тоа, 95 година тие што беа во време на читање, реков, ојде. Кај нас Затоа еве на власт може да се некој од нив. Затоа викат општество, тоа може да тие години им е студирано овие. Не се читат многу книги затоа што Македонија е суша, позната по најголем број на сончеви денови. Да врнеше ене Париз зато, не знам, Лондон. Виде, виде. Разбираш, универзитети да плюштат, Оксфорд кај е? Јас си вкопатило. Оксфорд кај е? Лондон, така заш врни. Врни. И чите. Кај нас? Ќе врни ти, ќе чите. Свети Климентов универзитет, првиот универзитет на Балканов, ако не и во светот, направен на ова тло библиско. Зошто? Зашто тогаш врнело? Врнело. Друга била климава, а не него сега овдека. Него ствари му требало џам. Па после тоа сватил дека врни, па ставиле плоча. Па после, нели, си ој тоа нагоре, зашто не можеш само џам да ставиш, мислам, можеш да ставиш џам, ама ќе си ко будала мало. Така? Ама зато ти викам, Тука мават глобално затоплување. На глупоќа удират. Бо, филозофија. Мудро. Успеавме во животот. Мудро. Да ти е кеф да прочиташ нешто, не. Зашо? Сончево ќе било. Е, саш да излезиме? Ќе ти читам на плажа, како не? Ко можам плашици да чистам. Најглупа активност што можеш да ја правиш на плажа. Рандом прашање, повели. Која е? Најглупа активност? Што можеш на плажа да ја правиш? Да мачкам маргарин. Зашто може да ми се стопи. Ле, ле, ле. А, најглупа. Да мачкам маргарин кристал. Добро јутро. Добро јутро. Дијамант. Замисли со маргарин кристал да се мачкаш на плажа, како кифлица застанат. Уште сусам, вака, само и јајца ти треба. На 50 степени ондека градиште, земен маргарин кристал и само се гланцат вака, се гланцат како хауба од Москвич. Ја гланцат, ја полират снагава со тристачов. Вака, ова, знаеш, цак, цак, цак. И на крајот само ќе дојде онај сусам, вака ќе ти посипи. И ќе ти рече, ај на здравје со сега. Четче ќе те помени со жолчка, она, и ќе останеш вака. Имаш мачкано маргарин? И ќе ти речи, ќе ти речи неверницава, ќе дојд после капење, ќе ти пипнит вака. Леле, каков си мекичок, душиче. А, братуче. Кора имаш фатено. Леле, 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 леле. Кулен да земиш да ти е кеф да касниш од Рачево. Да, а вечерта јогурт на тебе. А вечерта, ова, пак. А, браво, братуче. Леле, каква мистерија. Дента маргарин, вечерта или кисело млеко. Каква мистерија откривме во овој фамозен подкаст Нитроцвај, 10-та епизода е полна со откривање на мистерии. Да. Зато чинело така море, откога ќе се спржиш на плажа, единствен лек било со јогурт да се намачкаш, да се пржиш ко кифлица со маргарин ондека, намачкана, и после кифлица со шо е, се знае. Чекај малце, ти од кај знаеш дека оние што се фактор 70 не е тој исцеден дијамант и на крај со едно парфемче направи. Само поубаво да мирисат. Да, и ќе го затворит и ти 150 денари, а фактор 70 кај ова. Се враќаш, што значи овде, тоа, бе, брат? Овде за Корајчено, демек излеа 70% од зрациве ги одбиват, значи само да потемниш. Малу, не да се скуваш, да потемниш. Да, затоа те пукни сончаница и ќе дехидрираш, ама 70%. Заш ак сакаш да омекниш во најлон за она, во хеланчиња за теретана што се ој, до овде се врзвиш, демек да запота малу. Да, и дома во смутито малце омекшивачке. Не прајте го ова, се зафркаваме, немој се што ќе речиме да се проба. Да омекниш малу во Во душичето. Во душичево, да. Да стигнеш од овде на грбот да се ако си бил агресивен, само со стероиди напукан во гласот, и да речиш: "Дома, што се дешава овде, што е работа?" Откога ќе збучиш смути со омекшивач, ќе речеш: Одма е помеко. Што се дешава? Дојде, чо ти е? Не знам што ми е. Дојдов на тренинг, смути збучив, со што? Со јагоди. Ау, душиче! Со јагоди, со чија и со омекшивач. Леле. Смекша. Смекша. Која снага, а мека. Леле, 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 леле. Кој беше бе епитет за рамна снага? Кој сакал бе на времето рамна снага, брат? Што значи рамна снага? Рамна снага значи како ова од масава. Е, ова е рамна снага. Вакво да биде. Аха. И демек снагава да ти е Ни на маж му прилегат, ни на жена, брат. Кој сакат бе, брат, рамна снага? Облини нешто да ти е мистерија. Да, шо по... Да, сакаш да дзирниш зад ќошот, зад не знам шо. Са не мораш ко морж да си, ама, на пример, велиме, нешто малце да имат. Да не е, Да не си ко шаловка овде. Па да, да не е кова, цк, ко на циркулар поминато. Рамна? Рамна снага, еј. Кој е друг епитет за снага? Знаеш ти некој друг? Дробна. Тоа е деме колку вака. Еноронче. Ме замисли сега, ме замисли сега што имаше снага. Друго. Ај за снага, освен друго. Мажиште, Ама со снага да се. Да, да, да. А? Бик, не. А, бе, го фатна. Добро, ама тоа Демек, колку е снажен, ко бик демек терат. Да. А тоа уствари за плуго е. Да, снажен, ама глуп. О, бобо Биков. Застанат. Кој ќе не ти само по јајца, впукај го. О, да. И за снага. А? Ајде де, кажи за снага, шо е она? Епитет. Повели. За снага. Рамна снага имаш, тррррр. Такав сам и ја. Ти песна сакаш да го ставиш, в четиво. Не знам, нешто ќе му смислиме. Леле, јадра, не бе, како беше бе? Не знам. Каков е? Болен дојчин, нешто такво. 40 лакти платно, дај ми снагата да си постројам. Леле. Расен? Леле, ми се врте низ нешто, многу голем челиндж сега даде. Еј. Челинџов е ултра. Ајде нек пиши некој во Велешко, на пример, како име, кој ќе рече за некој више е пастув. Леле, леле, пастув. Така. Пастув. Со грива, сега јас немам. Да, ова е пастувов, ова е пастувов е на хемотерапија, ваков изгледа, разбира. Уште веќе да ми попадне. Оу, Jesus, ау, да. Леле. И, или не знам, во Кочанско, како се викат, кој ќе рече. Кочанско негде. Да, како се викат, кој ќе видиш некој, да ти ќе да го гледа. О, сила. Дали виде? Човече, дали со виде? Биоенергија го привлече. Можам акумулатор да ти наполнам, ак сакаш, со биоенергија. Вака ќе му направам два пати. Се распадна снагава од микрофонот. Искинав. Кој ќе рече, Бе, не мрдам поќе, може да пукни стаклово. Кочанско, знаеш како ќе речет? Гласмен да ме викат его, после. Шо снага има. Са карикирам, не е ова кочански, јужно кочански е. Снага не мачена. Знаеш? Јакичко. Знаеш шо сакав, шо размислувам за некое блиско идно време? Ајде. Да направиме energy drink некаков. Од Нитроцвај да биде едиција. Ќе направиме. Energy drink. Одма ама за не почеток, стандарден. Не, за почеток одма ќе ти го кажам, затоа што јас пробав од него. Е, олку колку што ќе се шкртнам сега. Ох, ова е многу, олку. Е, шо? Млеч. Демек ми имаше на Скопје низ чаршија оние медарине што си идет и ај што да ми ставиш мед, млеч, прополис, го измеша многу буз демек ова она. И ај викат пошто е злато е нештово. И ај демек да не го фрлам на лажичево оние што се за џвакање, со тоа го мешаше, викат греот е да фрлам само лижни. Знаеш што се деси? Како на цртани, како на покемону на кој ќе му се деси. Сериозно. Се препотев, леле, викам готово. Ќе искинам нешто сега. Трчав, не одев, трчав. Млеч? Едно, да, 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 да. Матичен млеч? Матичен. 72 витамини има. Нешто. Кои се тие, бе, брат? А, Б, Ц, Д, Е, Витамин С, витамин Б и витамин А и К и Х. Е, уште 68 од овие твои. Кои се, бе, брат? Не знам. 68 витамини. И на база на млеч ќе го направиме. Леле, готово, се возбудив. Затоа што Овие пчеливе немет мед збирано, имет седнато, сами ти имет направено, мора да измислиме. Имет нападнато, имаме оние во хемиска светот лабораторија. Четири витамини. Мора да измислиме уште 68. Да се, значи, тој пчелот таму што му е главен на собрание, на здружение на пчели. Значи, да не се заебаваме, не е ова од денес за утре. Да. За мама се работи. На сандакон кој ќе застани, зашто и тоа го имам гледано во една документарка, ја проверви пчелава, еден таму што стои на капија На и технички на ја технички. пуштат. Ако не носи На канал. храна, ако не носи Пчелава. храна, му викаат, аха, раус назад. А демек ќе ми идаш празна. А, со рацете в џеб, со шест раце в џеб, знаеш тоа колку е празно Со море. крилцата в џеб, што викат од Фолтин. Колку раце имат. Но, Само мува вака прави. Да. Со Та гомна клета е чепкана. за Да, да. И матицава го прави млечов. Така? Па не знам кој го прави, ама јако е. Да. Медари, праштавајте, не знам. Али знам, абе, не може да ти, ова е многу. Со 1 грам, јас мислам дека може да ти се деси витаминоза и може да искрвариш. 1 грам од тоа. Тоа е појако од хероин, од кокаин, што прави, не знам, јас не правам ништо од тоа. Братуче, значи тоа е, имат логика. Тоа ќе ни биде базава. Другово може да е Кока-кола или товотна, не знам, може да биде. Знаеш што? Од млеч имат почвиме? Логика, сакав да ти речам, знаеш, за да работиш онака ко пчела, дојдеш од цвет на цвет, колку глупо и да звучи, ти да собираш поленов прав за мед. А заш бе, не е глупо на печурки, дојдеш од печурка на печурка? Или чајко ќе збире? Аха. Убаво е, добро. Не, знаеш што? Или треба да си ненормален за таја плата тоа да го правиш, или треба на млеч да си. И за кого? Ама пчеливе не се хранат со млеч. Само матицава се храни со млеч. Ама не, не, тие се хранат со комплименти. Да. Да, мајка му таја олка, матицана, кога ќе ја видиш, А4 е. Пчелава кутра цел ден, ој тона му втрње в капини. Некој за инсектариум ќе ја фатит. Ќе ја закачит со нафталин во едно онакво со тегле. Ево едно тегле во нешто. Ој таму ризикуваат, не знае дали ќе се врати, дали дош ќе ја снајди, дали не знам. Матицаво ко Карлеуша вака чека. Ова е застаната со муштикла. Застаната, леле, срце. Ќе ми даеш малце од медецот, не можам да мрднам ништо, полојнава ме скина. Не можам се нага, дробна. Крило не можам да отворам. Дробна снага. Еве го, дојде самото. Не можам, дробна снага. Тоа дробна шо ти е? Разбираш, застаната таму распослана на шаторско крило. Не, во тој момент само пчела може да рече ти за кого, море? Не. За кого? Така? Ама ниедна пчела немат заминато Германија да работит. Или бугарски пасош. Останаја, еј. Не, ама затоа овој кој ќе им речи, мајоров таму кој ќе им речи, ти со што дојде денеска? Со ништо. Е, ништо и ќе јадеш. Оу. Како те бендис? Оу, callback на Зоки Покин му направивме. Мислам дека е доволно, братучет, после оваа мудра мисла. Почниме со млеч. 11-та епизода, ќе излезиме со нешто. Ќе смислиме за млеч и смоки. Комбинација без. И тоа го правиш 45 минути, го печиш и го фрлаш. Ќе смислиме за енерџи дринков нешто. Мора да е. Ама тоа сакав да ти речам, мора да биде енерџи дринк, ама со позитивна енергија. Да, да, секако ќе му пееме овде, ќе му баиме. Класика ќе му пуштиме навечер да мајава да го фатит. Зашто ти кој ќе се напиеш одма да речеш, како се викаш ти, Бах, а, извини, Стефан. Дека во ДНК-ва. Нитроцвај, 10-та епизода, like and subscribe и се имаме, тоа е. Пчеличката мај. Не ја кажав. Ма ја проштевај.